Ова е крај на патувањето кое траеше со денови или дури недели на вода. Приближувајќи се до брегот на плажата Алки во Сиетел, семејствата на кану кои представуваат десетици крајбрежни домородни нации, ги држат врвовите за лопатките, покажувајќи им на домакините дека доаѓаат во мир. Некои кануа дојдоа дури до Алјаска, веслајки преку 2000 километри. Ова е наше прво племенско патување и нема да ни биде последно. Нашите духови на вистина се издигнуваат денес, бидејќи сме меѓу сите вас. Сега сте наше семејство и ве чувствуваме многу блиску до нашите срца. Многу сме гладни, многу сме уморни и молиме да ни дозволите да излеземе на брегот. Секоја година различно племе ја презема улогата на домакин на главниот настан за културна размена. Оваа година тоа е Маклшут, со патувањето кое се враќа по паузата од COVID-19. Welcome. Добре дојдовте. Мило ми е што ви посакувам добре дојде во нашата земја, добре дојде во нашите води и добре дојде на нашите брегови. Знаеме дека нашите предци се тука да ве поздрават и знаеме дека вашите предци патувале со вас. Ве молам, излезете на брегот. Имате дозвола. Годишното племенско патување со кану игра значајна улога во културното оживување на традициите на крајбрежните племиња. Ова го нарекуваме наш пат на предците, зашто така патувале нашите предци долго пред доаѓањето на белиот човек. Патувањето бара внимателно планирање, обука, па дури и будење во 3 часот наутро за да се замине со плимата. Тоа е и физички, ментално и емоционално, многу предизвикувачко патување. Ако одите за да постигнете нешто, ако треба да веслате 30 мили, треба да веслате 30 мили. А тоа не е лесно. Има ново семејство на кану, меѓуплеменски тим од домородни студенти. Тие се подготвуваа за патувањето повеќе од една година, вклучително и резбање на нивните собствени лопатки за кану во стилот на Coast Salish, дизајнирани од Филип Ред Игл. Јас резбам нешто повеќе од една година на една лопатка. И навистина, процесот е тежок. Го правиш тоа како што го прави резба. Патувањето е напор на заедницата, од помошните чамци кои ги чуваат извлекувачите безбедни до племињата домакини. Се подпираме на сите да се здружат да бидеме домакини, од луѓе кои само готват риба и школки, до подготовка на лекови за подарување или многу различни предмети за подарување. И очекуваме околу 8000 луѓе и над 100 кануа. На последното слетување извлекувачите се исцрпени, но некои велат дека никогаш не се чувствувале подобро. Ќе го правам тоа повторно и повторно. Го прифатив ова ланче како ветување дека ќе се вратам. Тоа ме прави да се чувствувам гордо и ме полни со надеж. Културата не исчезнала, само е на пауза. Чувствувам како подобро да се разбирам себе си и подобро ги разбирам моите предци. Племенските водачи велат дека можеби ќе бидат потребни генерации за целосно да се надомести загубата на културата и мајчините јазици, но оние кои учествуваа во патувањето со кану во племето го земаат она што го научиле дома,